Кандидатот за градоначалник на општина Струмица Коста Јаневски и носителот на советничката листа на СДСМ и коалицијата Живот во Македонија Маријан Даскаловски синоќа остварија средба со претставници на угостителскиот сектор во општина Струмица. На средбата разговара за актуелни состојби, но и ги дефинираа приоритетите со кои Струмица ќе стане уште попривлечна дестинација. Јаневски го промовираше неговиот концепт за уште поголемо искористување на расположливите туристички и угостителски потенцијали. Нудиме стратегија за активен туризам. Ќе го поддржиме учеството на туристичкиот и бизнис форуми и саеми. Ќе ги поддржиме инвестициите и ќе ги поттикнеме угостителите да создаваат сопствена туристичка понуда. А ќе овозможиме да се подобри квалитетот на услугите во туризмот и угостителството, преку обезбедување квалитетен кадар, преку нова паралелка за угостителство во средно образование, истакна синоќа Коста Јаневски, кандидат за градоначалник во Струмица.